Екипата на телевизија Тилма уште од рано изутринава е на терен, каде што на некои делови од скопските улици ја забележавме истата слика како и минатите денови, односно преполни контейнери со ѓубре и отпад, додека некои делови од самите скопски улици беа исчистени, а тоа е како резултат на самото тоа што дел од градоначалниците на некои скопски општини уште вчера вечер ги презема работите во своји раце и започна со чистење на самиот отпад. Изутринава пак градоначалникот на општина Центар Горан Герасимовски исто така ги презема работите во своји раце и уште рано изутринава започна со чистење на нивната општина. Пред половина час од прилика во утринската програма на Тилма има вклучување во живо со градоначалникот на општина Центар, каде што даде подетелни информации околу целата оваа ситуација. Во продолжение можеме да ја погледнеме неговата изјава. Денеска почнуваме ги преземаме работите во наши раце и како општина почнуваме да го расчистуваме ѓубрето низ општината. Нема да дозволиме да нашите граѓани и покрај сето она што се случува во јавното комунално претпријатие, да нашите граѓани се гушат во ѓубре. Колку е всушност алармантна состојбата во самата општина Центар? Имате ли некој впечаток? Да, имаме преполни контейнери и ширење на зараза. Како што најавивме, центарци редовно си ги плаќаат преку комуналната такса до комуналното претпријатие своите обврски и сакаат чиста околина, но поради сета настаната ситуација и со градот и со комуналното претпријатие и незадоволството на вработените и стопирање со чистење на ѓубрето, ние нема да го дозволиме тоа. Денеска само иницијативно сите наши, благодарение на сите наши вработени, целата механизација која што ја има општината, но и по зајмена на дворешна механизација, излегуваме на терен и почнуваме да ја чистиме општината. Општините се согласни да се укине јавното претпријатие комунална хигиена и секоја општина да си има свое комунално претпријатие. Колку сметате дека ова би го решило самиот проблем да не се повтори оваа ситуација? Во текот на вчерашниот ден бевме во комуникација и со останатите скопски градоначалници, каде се координиравме за целата ситуација. Денеска е закажан во 10 часот состанок, итен состанок на Скопски плански регион. Темата за расформирање на комуналното претпријатие и земање на ингеренциите од јавното претпријатие заедно со машинеријата и слично на општините отворена од пред неколку месеци. Верувам дека денеска на самиот состанок ќе поразговараме за истата и ќе бараме решение за проблемот со кој се соочуваме сите. Еден од градоначалниците кој што уште вчера вечер ја презема работата во своји раце е градоначалникот на Кисела вода Орце Георгиевски, кој што всушност е мој денешен гостин. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро и поздрав до вашите гледачи. Уште вчера вечер започнавте со собирање на самиот отпад во општината. Каква беше состојбата? Дали беше алармантна и колку отпад собравте? Видете, токму поради тоа што беше алармантна состојбата, вчера со помош на моите колеги, градоначалникот на Сопиште, градоначалникот на Кавадарци, асистенција со нивни возила и дополнително наши возила кои што 3 ги имаме на располагање. Поради состојбите во кои што се наоѓаше општината, се наоѓа и целиот град неколку дена наназад, а за жал се уште се наоѓа во таква состојба делумно. Започнавме на активност со која што со нашите служби се пуштивме на терен за да можеме да барем она што е најголемо ѓубре собрано на територија на општина Кисела вода на најфреквентните места го исчистиме. Беше неподносливо тоа, особено во 21. век, во еден од најтоплите месеци да се соочуваат нашите граѓани со еден ваков сериозен проблем поради неспособноста на одредени луѓе кои што го менаџираат градот. При што вчера беше собрано во 2 наврати отпад со големите камиони од централниот дел на општина Кисела вода, а со малите камиони од руралните места во Кисела вода, но за жал ноќеска бевме попречени, иако баравме да ни фактурира Дрисла на општина Кисела вода, затоа што во Дрисла е единствената депонија на територија на градот Скопје, каде што секој граѓанин и јас и вие, но и сите градежни компании и сите фирми, но и сите општини можат да депонираат отпад и при тоа да си платат фактури. Никој не бараше бесплатно тоа
да го направиме ние, туку баравме да не биде фактурирано од страна на Дрисла, но ќе бевме попречени во и јас и колегата Тимчо Муцински, но и останатите колеги од градоначалниците од територија на Скопје бевме попречени за да го одлагаме отпадот во Дрисла. Предпоставувам откако се соочија градските власти со тоа дека некој друг ќе заврши нивната работа, бидејќи немаат капацитет истото да го спроведат, што значи да не бевме попречувани од страна на директорот на Дрисла, службите во Дрисла, ќе имавме поголем ефект ноќеска, но денеска како и да е нашите служби продолжија од сабајлето да чистат со она што го имаме ние на располагање, иако имаше една помпезна пресконференција на градоначалничката каде што тврдеше доцна во вечерните часови синојка дека веќе Дрисла е, односно веќе комунална хигиена е ставена во функција, веќе се работи, можете да забележите по булевар Борис Трејковски, по останатите места каде што ние немаме чистено, дека практично нема мрднато никој со прст и верувам дека така ќе продолжи во тој дух, земајќи го во предвид, повторно ќе кажам, нивниот капацитет и нивната способност или неспособност и некапацитет. Ние во 10 часот имаме Скопски плански регион, каде што се собираме сите градоначалници од територија на Скопје, каде детално ќе го разработиме ова прашање, ќе го разгледаме целиот проблем и ќе понудиме решенија, но и ќе имаме одредени барања со кои што ќе настапиме денеска. Дали сметате дека со самото укинување на комунална хигиена, која всушност беше став на градоначалниците, и со отварање на предпријатија во секоја општина ќе се реши овој проблем и нема да се повтори оваа слика во Скопје? Видете, прво да расчистиме неколку работи, затоа што се појавуваат обвинувања од страна на градоначалничката и така натаму. Зашто станува збор и што е суштината на цела оваа работа? Никој никого не го штити во оваа работа. Јас сум градоначалник во Кисела Вода, кој што ако некој е неспособен, а не е тоа моја надлежност, не можам да ги оставам моите сограѓани на цедило. И логички како мене постапија и останатите градоначалници од територија на Скопје. Што значи, јас почитувам и поздравувам одлука да некој кој што не работел биде отстранет од работа, да се превземат соодветни действија. И апелирам институциите од државата кои што се стручни за тоа да се постапат за тие случаи. Но тоа не значи дека ние треба да го парализираме градот, тоа не значи дека градот треба во еден од најтоплите викенди годинава да го претвориме во една депонија, каде што ќе биде ставен и ризикот на граѓаните здравствен и така натаму. И целиот град на крајот на денот изгледа на една огромна депонија. Така што да сумирам, ако ние ги превземе механизацијата, ние синојка практично покажавме за неколку часа дека можеме поекспедитивно да делуваме со многу помалку ресурси и поекспедитивно да завршиме работата и да се види резултатот. И убаво вие споменавте во вашиот прилог. Ако забележиме на местата каде што ноќеска нашите служби чистеа, можете да видите дека има ефект таму. На останатите места нема ефект. Јас сметам дека најдобро решение, а тоа да не заборавиме, во даден момент и градоначалничката на Скопје го даваше како предлог и го поддржуваше пред неколку месеци, а тоа е да се расформира комунална хигиена. Нашите сограѓани што плаќаат од територија на општина Кисела Вода, парите би се инкасирале кај нас, ние би ги менаџирале тие средства, нека не ги дадат механизацијата која што иследува според бројот на жители на општина Кисела Вода, нека не ги дадат камионите за одлагање на отпад. Јас сметам дека многу поекспедитивно ќе вршиме работата, со многу помалку човечки ресурси и на крајот на денот граѓаните наши ќе бидат позадоволни од сето тоа. Имам уште едно прашање за самиот крај. Вчера вечер всушност од Дрисла не ви дозволија да го депонирате отпадот таму, со што буквално го депониравте пред Дрисла. Имаше ли некои реакции, некаква побуна од нивна страна? Па не, видете, вработените јас не наоѓам замерка кај нив, они мораат да постапат онака како што телефонски им се јавија. За жал, во едно демократско општество во кое што се стремиме да живееме сите високо ниво на демократија да постигнеме во земјата, за жал работник не сме совесно да постапи. Ако некој му се јави по телефон и му даде друга задача, што впрочем се случи синојка, таму беше и раководителот кој што мораше да се тргне на страна и да не комуницира, му беше забрането да комуницира и со мене и со колегата Тимчо Муцински од аеродром. Луѓето верувам дека имаат свест, но што да прават, и они се нашле во една таква лоша состојба во која што практично се нашли и сите наши сограѓани изминативе година и половина. Ви благодарам многу. Благодарам и вам. Студио?
Марија, пред да го одјавиш твојот гостин, јас би сакал да поставам едно прашање доколку секако се уште е тука покрај тебе. Слушнавме дека од рано утринава сите градоначалници се излезени на терен да го расчистат Скопје од потонат во ѓубре. Го слушнавме проблемот дека синоќа во Дрисла беа затворени вратите и не им беше дозволено камионите да го одложат отпадот. Дали проблемот со Дрисла е надминат утрово и доколку не е, каде ќе го одложат отпадот кој што го собираат од рано утринава? Имам прашање од студио. Скоро сите општини денеска започна со самото чистење на отпадот. Дали наидовте на проблем при депонирање во Дрисла и ако наидовте каде ќе го депонирате денес тој отпад? Се уште мислам дека не се наполнети. Некаде пред 40 на минути се започнати нашите служби да го депонираат во камиончињата наши собствени отпадот. Ќе видиме, се уште не се отидени до Дрисла, откако ќе отидат ќе излеземе нормално со свој став. Јас повторно ќе кажам, во Дрисла, која што е единствена депонија во Скопје, можам и јас, можете и вие и било кој скопјанин да отиде да депонира отпад и при тоа за тоа да плати фактура. Никој од некого не бара милостина, туку бараме она што не може градот Скопје да си го сработи, што ние го сработуваме и да го платиме на крајот на денот, само да овозможиме подобри услови за живот на нашите сограѓани. Она што за впрочем тие плаќаат, а некој не ја врши таа работа. Благодарам уште еднаш. Благодарам и вам. Тоа беше Орце Ѓорѓиевски, градоначалникот на Кисела вода, каде што ги слушнавме подетално информациите од него.